Штип е најтранспарентна веб општина во државата. Ова го покажало истражувањето на Центарот за управување со промени и невладините здруженија ИНИ од Виница и Ехо од Штип. Според нив, Штип има индикатор на индекс на транспарентност околу 61 на 100, кој е утврден врз повеќе критериуми. Работевме на еден така наречен барометар на веб транспарентност, каде што ги анализиравме сите веб страници на сите општини во Република Македонија од повеќе индикатори кои се однесуваа на тоа што треба да се објавува како информација од јавен карактер на веб страниците, што според одредени материјални закони треба да се водат регистри, бази на податоци кои би можеле да се објават на веб страниците и секако врз основа на анкета на јавното мислење што граѓаните сметаат дека треба да се објавува и да добијат како информација. Освен Штип, од источниот регион во истражувањето биле вклучени уште четири општини, но нивниот резултат е далеку послаб. Како една од препораките од овие општини кои ги следевме од нашата организација, општините Чешиново, Облешево, Карбинци, Кочани и Пробиштип на веб страниците не објавуваат доволно информации за услугите кои ги нудат општините. Овие резултати беа промовирани денес во Штип во склоп на јавна дебата за обезбедување услуги од единиците на локалната самоуправа, проект кој има конкретно зацртана цел. Граѓаните не само да се информираат за своите права и обврски, односно да може да ги остваруваат правата на локално ниво, туку истите и да партиципираат во процесот на донесување на одлука. Овој граѓански мониторинг нема за цел да ги казни општините, туку да им даде насока како услугите да бидат подобри на локално ниво. Токму заради тоа, преку граѓанскиот индекс ние го мериме квалитетот на услуги и обемот на услуги што ги даваат самите институции или единиците на локална самоуправа на локално ниво. Денешната дебата е во склоп на проектот Следење на принципите на јавната администрација во зачувување на вредности на добро управување, финансиран од Европската Унија преку ИПА програмата.